почнува со работа логистичкиот центар во индустријската зона Ќојлија. Ова е прва компанија во оваа зона близу општина Петровец. Инвестицијата е на компанијата Globex, а досега се вложени близу 2 милиони евра. Купното вработување што го има во овој момент е 200 вработени со 17 експлозитори во цела Македонија. Од Министерството за транспорт се задоволни поради големиот интерес за изградба на компанији во оваа зона. Веќе се продадени 75 локации на оваа индустријска зона. Од тие 75, 27 веќе имаат извадено одобрение за градење и дел, како што може да видите, од околината се во една припремна фаза, дел најуваат почеток на градба во март месец. Само во овој објект, само со продажба на земјиште заедно со општината, изградба на овој објект се овозможија 40 нови работни места. Очекувам за некои 4 до 5 години овде да биде една огромна индустријска зона кај што илјадници луѓе ќе го најдат своето работно место. Интерес за градба има поради поволностите за компаниите како на пример ниска почетна цена за градежното земјиште и комуналните давачки. Водоводот, инфраструктурата, општината тоа го обезбедува заедно со Министерството за транспорт и врски, со помош од Министерството за транспорт и врски. А местоположбата, сите знаеме дека подобра местоположба во Македонија нема, бидејќи на самиот влез на Скопскиот аеродром сме. Индустријската зона се протега на 195 хектари, а поради огромниот интерес ќе се проширува за дополнителни 28 хектари.